Добро утро на сите, почитувана господја фон дер Лајен, драга Урсула. Ви посакувам добре дојде во Република Македонија и сакам да се заблагодарам што денеска сте гостин на Министерството за одбрана. Вашата посета денеска во ова важно историско време за Република Македонија е прва официјална посета на министер за одбрана на Сојузна Република Германија по цели 11 години. Јас, владата на Република Македонија и македонските граѓани сме ви искрено благодарни што со вашата посета, заедно со посетата на германската канцеларка Меркел, која е првиот германски канцелар што ја посетува независна Македонија, како и со посетата на министерот за надворешни работи, господинот Мас, јасно покажавте дека Германија е искрен, постојан, вистински пријател на Македонија. Секој пат, кога ние се соочуваме со важни одлуки, со важни прашања, вие сте тука покрај нас и на страна на Република Македонија. Македонско-германското пријателство е долгогодишно, а оваа генерација граѓани на Република Македонија се уште го паметат признавањето на независна, самостојна, суверена Република Македонија од страна на канцеларот Хелмут Кол во 1993 година. Тоа беше време на исклучително значајно германско лидерство, кога Балканот ги живееше можеби најмрачните и најтешките денови во својата историја. Тоа германско лидерство го препознаваме и денес, кога добиваме сериозна, искрена и отворена поддршка, токму во време кога македонските граѓани одлучуваат за својата земја и за својата иднина. Тоа лидерство го видовме и на претходниот самит на НАТО алијансата, во вашата силна поддршка на самитот Македонија да ја добие долго очекуваната покана за НАТО. Вашата поддршка не ја добивме како подарок, вашата поддршка беше резултат на работата која што институциите на Република Македонија и многуте професионалци и во секторот на одбрана ја сработија и обезбедија. Ја добивме поддршката затоа што ја заслуживме. Пред околу година и половина македонските граѓани покажаа дека сакаат промени, сакаат да живеат во ослободено, демократско општество во кое владее правото и законите, во кое граѓаните може слободно да се изразуваат, а медиумите да бидат гласен коректив на политиката. Тоа беше императив и за владата на Република Македонија и за секој од нас. Направивме значајни реформи во најважните сфери во општеството. Покажавме дека Македонија може да биде партнер и соработник, а не непријател со соседите. Покажавме дека Македонија може да ги решава и најтешките прашања и да ги поведе своите граѓани и својата држава напред. Во ресорот кој двете го водиме, во одбраната, во Македонија си поставивме многу амбициозна агенда. Во рекордно време го завршивме клучниот документ кој покажува каква армија сакаме, како до таа армија да стигнеме, со кои средства и со кои професионалци. Во истиот период успеавме да го зголемиме буџетот за одбраната, да го зголемиме составот и да ги зголемиме платите на припадниците на армијата. Сите овие реформи беа ветер во грбот за нашата стратешка цел – членство во НАТО и членство во Европската Унија. За нас, Македонија во НАТО и во Европската Унија значи стабилност, безбедност, економски просперитет, проток на лица, отворени граници и блиска соработка со нашите соседи, но и со Европа. Стабилна и безбедна Македонија во исто време значи и стабилен и безбеден Балкан, а вашата решителна поддршка на овој пат покажува дека тоа е важно и за Германија и за Европската Унија. Свесни сме дека 30 септември е моментот за позитивен пресврт. Успеавме Македонија за релативно кус период да ја извадиме од бездната во која што се наоѓавме како граѓани. Сега, сите заедно, здружено, обединети, треба да потврдиме дека Македонија ќе биде дел од двата најмоćни сојузи на денешницата и дека ќе биде подобро, поубаво, посигурно место за живење. Вашата поддршка на овој пат постојано ни значи.
почитувана министерке фон дер Лајен, меѓусебната соработка во областа на одбраната е на високо, јас би рекла, најдобро ниво. Ви благодариме за сета поддршка за реформите, ви благодариме за поддршката во делот на потребите на армијата со персонал, со обука, во делот на техничките капацитети, преку обуки и образование на повеќе од 200 вработени во Министерството и армијата на Република Македонија. Бидете сигурни дека ова го цениме и бидете сигурни дека заради оваа инвестиција имате посигурен и постабилен партнер кој што заедно со вас учествува, например, во еден дел од мисијата во Афганистан. Ние сметаме дека е ова суштината на партнерството. Ние да го понудиме тоа што Македонија го знае и го поседува, а вие од своја страна да ја давате поддршката Република Македонија да биде и членка на НАТО и членка на Европската Унија. Партнерството ќе не направи посилни. Liebe Kollegin, ich bedanke mich für den sehr herzlichen Empfang und die offenen, vertrauensvollen Gespräche. Es ist das allererste Mal in meinem Leben, dass ich in Skopje bin und es ist wunderbar, hier zu sein, mitten in Europa. Благодарам Радмила, благодарам драга колешке, благодарам за срдечниот примен, за отворениот разговор исполнет со доварба. Јас сум за прв пат тука во Скопје и навистина е многу пријатно да се биде овде. Unsere bilateralen Beziehungen sind sehr eng, sie sind sehr vertrauensvoll in vielen Bereichen, aber natürlich auch zwischen den Streitkräften. Und Sie, Radmila, haben eben erwähnt, dass 200 mazedonische Soldatinnen und Soldaten in Deutschland ausgebildet worden sind. Das ist nicht nur eine Frage der Ausbildung, sondern das sind auch Freundschaften, die gewachsen sind zwischen beiden Ländern. Билатералните односи помеѓу двете земји се исполнети со доверба, тие се многу блиски, соработката постои помеѓу нашите вооружени сили. Вие спомнавте дека 200 војници од Македонија имале можност да добијат обука во Германија и сакам да кажам дека учествувајќи во такви обуки и можности за доквалификација, истовремено се создаваат и пријателски врски. Wir alle wissen, dass unsere Welt, aber vor allem auch Europa vor großen Herausforderungen steht und deswegen ist es gut und richtig, dass wir in der euroatlantischen Gemeinschaft ganz eng zusammenarbeiten. Ние знаеме дека светот и Европа се наоѓа пред големи предизвици и затоа е многу добро и е правилно ако ние соработуваме во евроатлантската заедница. Ihr Land steht an der Schwelle, diese Bindung zu dieser Gemeinschaft noch zu festigen. Und wir sind fest davon überzeugt, dass wir durch Fortentwicklung der europäischen Perspektive unsere Beziehungen noch enger ausgestalten können. Und Sie wissen, die ganze Bundesregierung steht dahinter. Но сега има можност уште повеќе да се засилат овие односи, меѓусебни односи и ние сме уверени дека со продолжувањето и понатамошниот развој на европската перспектива на вашата земја, дека ќе се поврземе уште повеќе и вие знаете дека целата сојузна влада ве поддржува на тој пат. Das Referendum steht jetzt bevor und ich weiß, wie sehr diese Frage nach dem Namen Ihres Landes natürlich auch ihre Kultur, ihre Geschichte, ihre Identität berührt, aber ich sehe darin vor allem auch eine ganz, ganz große Chance. Референдумот предстои и јас знам дека тој е поврзан, прашањето за името на вашата држава е поврзано и со културата, е поврзано и со вашиот идентитет, е поврзано и со историјата, но сепак во него, во овој референдум гледаме на голема шанса. Eine Chance, von der wir inständig hoffen, dass Ihr Land und die Bevölkerung Ihres Landes sie auch aktiv ergreift. Denn unsere eigene Erfahrung mit der deutschen Einheit hat uns gelehrt, dass Chancen einmalig sind und man sie dann auch greifen muss. Ова е шанса и јас се надевам дека вашата земја и граѓаните на вашата земја активно ќе земат учество. Од нашето искуство во врска со германското соединување можам да кажам дека такви шанси се уникатни и дека треба да се искористат.
Und mit Chance ergreifen meine ich, wir wollen dieses gemeinsame Europa weiter bauen, wir wollen es gemeinsam mit Ihnen weiter bauen, das ist uns wichtig. И кога кажувам искористување на шансата, сакам исто така да укажам на тоа дека зборувам за соединета, обединета Европа и дека сакаме заедно да продолжиме да ја градиме Европа со вас. Wir haben natürlich auch ausführlich über unsere bilateralen Beziehungen in der Verteidigungs- und Sicherheitspolitik gesprochen. Ich habe und möchte hier auch noch wiederholen meine Dankbarkeit und unsere hohe Anerkennung und Respekt für den sehr wertvollen Beitrag Ihres Landes zur NATO-Mission, insbesondere auch in Afghanistan, ausdrücken. Über 50 mazedonische Soldatinnen und Soldaten stehen dort Schulter an Schulter mit den Soldatinnen und Soldaten der Bundeswehr, aber auch mit ihren Kameradinnen und Kameraden aus 19 weiteren Nationen. Das ist ein unverzichtbarer und wertvoller Beitrag. Ова за кој што детално зборувавме, тоа си билатералните односи помеѓу двете земји во сферата на политиката, во сферата на безбедносната политика, и она кое што сакам јас да го кажам е дека ние гледаме со признание и со респект за сето она што го даваат македонските војници, односно вашата земја. Тие учествуваат во мисиите на НАТО, тие се присутни во Авганистан, има повеќе од 50 војници кои што учествуваат во таа мисија. Тие се рамо до рамо не само со германската војска, туку и со сите останати други 19 нации. Wir haben gemeinsame Werte, für die wir einstehen, und das sind die Werte der Demokratie, die Herrschaft des Rechts, die Würde des Einzelnen, die freie Meinung. Das sind kostbare Werte und wir verteidigen sie gemeinsam. Und deshalb haben wir natürlich auch viel darüber gesprochen, wie wir in Zukunft unsere Beziehungen, insbesondere zwischen den Streitkräften, aber auch auf dem Weg der Modernisierung, des langfristigen Modernisierungsplans Ihres Landes, wie wir dort noch enger zusammenarbeiten können. Es ist in unserem hohen Interesse, auch unsere mazedonischen Freunde an unserer Seite zu haben. Ние делиме исти вредности. Тоа е демократијата, тоа е владењето на правото, тоа е достоинството на секој еден поединец, тоа е правото слободно да се изразите. Ние исто така зборувавме и за подобрување на нашата соработка во областа на одбраната, како можеме да ги поддржиме и да ви како можеме да ги поддржиме војните сили, односно како може долгорочно да се направи одредена модернизација и нашата соработка да биде уште поблиска. Unsere Zusammenarbeit ist nicht nur sehr eng bei NATO-Missionen, sondern wir haben auch darüber gesprochen, dass die Europäische Union jetzt am Beginn des Aufbaus der Europäischen Verteidigungsunion steht. Und vor uns ist ein großer, weiter Weg aufwärts zu gehen, den wir gerne mit unseren mazedonischen Freunden auch gemeinsam gehen wollen. Ние не зборувавме само за соработката во однос на мисијата, на НАТО мисиите, туку исто така денес кога зборуваме за ЕУ, зборуваме и за заедничката одбранбена политика која што ќе се развива и се развива во рамките на Европската унија. Сакаме да погледнеме напред кон иднината и сакаме заедно тоа да го градиме со нашите македонски пријатели. In diesen Tagen haben Sie viel Besuch. Die Bundeskanzlerin aus Deutschland, der Außenminister, meine Wenigkeit heute. Bitte werten Sie dieses als ein Zeichen der Freundschaft und vor allem ein Zeichen dafür, wie sehr uns daran gelegen ist, in Zukunft noch sehr viel enger miteinander zu arbeiten. Изминатите денови имавте голем број на посети од Германија, ве посети сојузната канцеларка, министерот за надворешни работи, јас сум денес тука. Ве молам сите овие посети да ги сватите како еден знак на пријателство, како еден знак за желба за уште поблиска соработка во иднина.